Нема крајна ни од одговорното и несовесно паркирање во Штип. И постотици апели од надлежните, казни од полицијата и апели во нашата рубрика имали смисла. Возачите на популярната едносмерна и понатаму застануваат на две минути. Секојдневните гужви и нервози овде се неизбежни, а заклучокот е дека ова дефинитивно нема никаква смисла.